СДСМ ја реализираше долго посакуваната цел. Едно од најстарите основни училишта во Тетово, Андреа Савески Чичиш, да добие спортска сала и тоа за прв пат од своето постоење. Горди сме што учениците во новата учебна година ќе можат во современи услови да ги одржуваат часовите по физичко и здравствено образование, како и голем број на вон наставни активности. Салата е изградена во рамките на проектот «Изградба и опремување на 145 училишни спортски сали». Проектот со вредност од над 4 милиарди денари е финансиран од буџетот на Република Северна Македонија и Банката за развој при Советот на Европа. Со изградбата на спортската сала, СДСМ придонесе да се унапреди училишниот спорт, како битен сегмент за здравјето и здравите навики на учениците. Со СДСМ, Тетово ќе се развива како модерна европска општина. Затоа, на 20 август, излезете на избори и дајте поддршка за советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата. Да гласаме за број 1, да гласаме за Тетово.